Кој да е песимист и ви каже дека вечерва нема да има ништо ново, тој ве лаже. Оти еве не. Вие носиме најновата епизода од серијалот емисии Нема љутиш, кои се скоцкани токму за вас и вашите добри намери да го поправите своето расположение заедно со нас. Затоа добро вечер во наше име и во име на нашите пријатели и поддржувачи на емисијата. Генерален спонзор, знаете, е Визијана, природна минерална вода која му помага на вашето тело да функционира безпрекорно, а вашата мисла да е секогаш бистра како и самата Визијана. Алфи Техноцентар ги предводи останатите наши партнери со своите 2 продажни центри во Скопје и Куманово, во кои ќе најдете баш се што ви е потребно и за дома, меѓутоа и за канцеларија. Соковите Кватро и Сано за вистинско освежување и за вас, ама и за вашите гости. А млечните производи на Бучен Козјак само за вас. Но и вашите деца. Оти се вкусни и здрави за конзумирање и одлични во комбинација со сите останати намирници. Детергентите од Арис ги користиме за одржување на нашата околина, која мора да биде безпрекорно чиста, какви што си гарнитурите од Тетра мебел, во кои се чувствувате одморни веќе по првиот контакт. Тоа се нашите пријатели кои заедно со вас ни го прават дружењето забавно, а ова се најновите детали со кои се сочуваме овие денови. Имено, опозицијата и понатаму бара ветување за брзи избори и тоа најдоцна до крајот на летото. И сега човек не знае што да мисли. Дали сакаат искрено избори или не сакаат избори? Затоа што ако искрено сакаат избори, зошто бе тогаш бараат од други политичари да им го ветат тоа? Па сите знаеме дека кај нас политичарите што ветиле, ништо не оствариле. Од една страна, не верувам дека ова година ќе има избори. Да. А пак од друга страна, што знаме, сепак верувам, бидејќи една од партиите повторно ги смени страните. А како што кокичето е најдобар предвестник дека еве иде пролета и еве веќе имаме убави високи температури, така и Павле штом ќе ги смени страните е најдобар предвестник дека ќе има избори. А зашто избори? Избори запнале, па избори. Демек после ќе сме живееле подобро. Па ние и пред избори и по избори живееме некако исто, што знам, така некако, на кредит. Веќе сме и свикнати така, а плюс тоа и корисно е за сите. Оти ништо повеќе него зацврстува бракот како институција, како што тоа го прави добар хипотекарен кредит на 20 години. Потоа нема мрдање. Нема мрдање и нема љутиш. 20 епизода. Еве што ќе гледате. Амри, жена, не ли остави ја го вие 1200 евра на страну да ви се најдеш? Кликање на шолја, гол, како седи. Тоа е омот на касетата. Седи, само седи. Седи мирен. На сликата која се гледа. На слика е така, да. Ја на шолја никад не седам. Имало акција сигурно. Да, гарант. Појам сефте буквално значи прв пазар. У дуќан, например. Веруе се дека прв муштерија што ќе улегне у дуќан носи среќу. Иако е тој ден понеделник, цела неделја ќе е среќна. Ова е моја. Па знаеш и колко ме е млатарила на тоа. Па знаеш и кад попушти он. Те кад ga роди прво дет, наш. Нели донесева нов закон што се однася до брак. Да, сега на пороѓај, освен мужа може у болницу да биде присутен и прав татко. Психолошко стање спање за мене е мука тешка. Све ме тега нешто еде, скокотичка и ме чешка. А ти си, Ја? 3 дена касниш još и пијан ми доваѓаш. И празник ми се узна и све ради тебе. Партнери на Нема љутиш и најдобрите од Куманово. Генерален спонзор Минерална вода Визијана. Спонзори Алфи Техноцентар, Сокови Кватро и Сано, Млечни производи Бучен Козјак. Помагатели Детергенти Арис, Тетра мебел. Мат.
На здравје. И за здравје. Зашто за здравје? Затоа што е најбогата со магнезиум, за правилна хидратација и физичка активност, за намалување на стрес и мирен сон. Значи, на здравје, за здравје и ај са здравје. Природна минерална вода Визијана МГ290. Мултимедијанет во соработка со Алфи Техноцентар ви нуди можност за купување на LED телевизор на рати по ниски цени и без камати. Вистинска промоција за сите нови и актуелни корисници кои ќе го обноват договорот за кабелска телевизија. За повеќе информации во наплатниот центар на Мултимедијанет. Единствена можност како до LED ТВ на рати, а без камати со Мултимедијанет. Во животот промени многу работи. Ги венував и девојките, се додека не ја пронајдов вистинската. Само едно нешто не сменив и беше секогаш до мене. Сано, мојот најдобар пријател, кој дури и мислењето ми го освежува. 30 години Кватро. Квалитет кој не се менува. Амбри, жена, не ли остави ја го овие 1200 евра на страну да ни се најдеш? Па најдесма ни се. Вечерва, драги мои, сигурно ќе забележите дека јас и Коки сме посебно расположени и секако насмејани, бидејќи во студиото имаме гостин кој го обожаваме просто и тоа одамна, од дамнешни времиња. Го знаат сите, познат ви е. Не би рекол дека е скромен, току сосема свесен за своите можности и квалитети. Ако кажам Игор Атанасовски, многумина од младите ќе помислат можеби некој млад актер. Ако кажам Гуру Харе, тогаш сите знаете за кого се работи. Гуру, добро вечер и добро дојде во Немањуч. Добро вечер, добро ве најдов и конечно да ве гледам од другата страна. Да, инаку До сега ве гледам, не знам колку години наназад на телевизор и сега конечно еве од студио. Знаеш што значи за нас кога ни рече Джамбазов Гуру Харе ви е фан? Јас сум си искрен, тоа што ми се свиѓа, јас си кажувам. Игор Атанасовски, Игор кој ќе кажам онака имам представа дека се работи за некој млад дечко, ете перспективен, иако и ние на 50 години сме. Абе перспективни сме сите, уште имаме перспектива. А Гуру Харе, откако ти го стави прекарот Игор Джамбазов, мислам дека од него доаѓа тоа. Тоа од љубомора. Зашто љубомора? За да нема друг Игор. Така е. Дека обидвите сте Игорчики. Не може вика ти Игор више да користиш. И мајка ми ден си имала проблем, таман да заусти и Гуру. Така, мајка. Она така те вика мајка? Мора. Не Од сме- договор ми е. Ни мајка ти не сме да те вика по име. Игор се љути. Од тогаш некако, знаеш како, дека се Гуру Харе, значи човек кој е искусен, кој е гуру на некој, посебно ако си гуру на Игор. На шала тргна тоа све, нели, ја го учев малку, он у шлагер беше, у поп води на почетокот. Бета, време за плачење. Да. Ептем беше за плачење. И Времето. време беше такво. И после се навлече у блузот и ајде заедно почнавме, али кој што го дал Господ брзо сваќа и брзо влегува у фазон, знаеш. Снимивме брзо и албум. И Гуру, ја да го учам гитара, Гуру и Гуру Харе. Така остана. Добро му дојде нешто учител, така? Учител, да. Мастер. Прочитаја ја многу за тој што е тој гуру. Така? Да. Вика од 1960 годину наама, мантра е искочила од Индија. Мантра е некоја си молитва коju кажував. Да. Индици, нели? Да. И ја имам едну мантру за сега. Ајде. И вика мантра Гуру Харе Харе Кришка.
Аре, кришка, гуру пекмес. Од време ми е било чудно, зашто се пекмес и мармалад разликуев? И пошто? А чекај, пекмес и мармалад исто ли се? Па исто су. Што мислиш, исто ли? Ја мислам дека не е, бе. Како бе не? Пекмес е печено. А мармалад? Е мачкано. Варено. Видиш дека не е исто. Ај кажи ни за твои почетци. Може и на кумански ти прилично разбираш. Шарам. Ја многу сакам дијалекти. И обожавам скоро сите дијалекти у Македонија. Брќотек да јадам знам на сите дијалекти по нешто, знаеш. И стварно има голема разноликост на дијалекти. Мене лично многу ми се свиѓа тоа. Знаеш. Имам уво такво и слушам. А кумановски е стварно више интернационален дијалект, свекаш. Срамота е да не знаеш да бекнеш вар. Нешто да кажеш бар на нешто кумановски. да кажеш. Да. Почетоци. Почетоци од негде 5-6 одделение, фактички без да сакам, татко ми купи гитара. 20 сетиве, колку одамна било. Многу одамна, Срам ми е колку одамна. Минатиот век. Срам ми е колку одамна. И така некако неусилено, знаеш, он цел живот сакал музика, се пееше кај мене дома, музикални луѓе сакат музика. И ми купи гитара. И овака на ќе ставам на колена и Smoke on the Water ја научив. Пам, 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 пам. Прва песна? Прва песна. И леле, викам, ова е тоа што треба да биде. И од таму тргна све некако, знаеш. После у школо ме седна до едно дете, тој да ти бил Мите, другар ми, подоцна Цилиндар, Архангел, Мите Тралала, познате сега, и он остана у музиката у тоа. И некако се завлеков по тој пат, ете, тоа се почетоците многу одамно. И од тогаш немам застанат. Зашто многу ретко гитаристи сакав да бидев певачи? Обратно знам дека сакав певачи да бидев гитаристи, ама у друг правац после во... Па не знам, едноставно толку те фасцинира гитарата и ја мислам дека гитара колку и да свириш, никогаш немаш чувство дека знаеш доволно и дека си доволно добар. Едноставно таков инструмент одвлече да напредуваш, знаеш, и да истражуваш нешто ново. Ја пеам и самиот, немаш да се наречам пејач. Јас сум гитариста што пее. Ама имав една среќа или несреќа да бидам све со добри пејачи. У Банкрот Блуз бенд со Гиш, после у бенд со Тоше Проевски и се научив да бидам пратечи вокал, знаеш. за тоа Кога си со добри вокалисти. За тоа е, бидејќи сум те слушнал како пееш и свириш комбинирано и тоа звучи наистина супер. Да, затоа јас прашав. си пеам, ама никогаш не се гледав себе си, ни сега не се гледам како пејач. Едноставно гитариста што пее. Раскажуваш. Ама па и моите омилени пејачи се, например, Ерик Клептон, Девид Гилмор. Мене ми се свиѓа гитаристи што поев. Ама поете помалку, не помногу. А Колку интересно. ќе платив? Колку пари толку музиката? Од тоа е дошло да. А видиш, интересна работа, ја прво песмо на гитару сам го научија тој. Там пам пам. Но ти не си продолжија да учиш, среќа. Не, некој мене се знае од друштво, нешто ми кажа лошо. Остана едина песма, иначе што го научи не знам друго. Гледаш колку гениален риф. Толку едноставно, мало дете да може да го свири, тоа е уствари у големите работи едноставноста. Знаеш, и Меси кога го гледаш вака да игра, си викаш гледа како викат нашите коментатори, како да е најлесната работа на светот. Ги спомна соработките со многу познати пејачи, Гиш, Тоше, нешто подосна за нив. Најпозната соработка ти е со Игор Џамбазов, верувам така во Македонија те перципираат бидејќи многу често. Па чуј, најдолго трајна изгледа. Најдолго трајна. Како да Како кажеш? почна се до тоа? Спомена нешто на гитар. Пази, на времето ние кога свиревме со Банкрот Блуз бенд, Игор Џамбазов свиреше у еден друг кафич и он беше експерт за Ѓорѓе Балашевиќ со гитара. За женски бе, затоа научио Џоле за женски. Да раскажем И приказ. доаѓаше да не слушне. Он е поврзан у ствари, пази ова приказна ќе ти ја кажам. У трговски центар имаше едно кафе Парис. Ние сме валјда генерација што го памтиме. Ја не. На приземје Парис, Васе Урдин го држеше и тоа беше еден од најпознатите кафичи. И не ангажираше да свириме ја и Петар Ренџов. И свиревме двајцата инструменталки. Ама свиревме јако. Добар избор на блуз, джез, стандарди. И една вечер дојде Игор Џамбазов. Со едно типче ниско со мустаки, тоа се испостави после дека е Зоки, легендарниот Зоки Малиот од Џубокс.
Тоа е да ги чуеш, вика, овие дечки. И он го донесе да не слушне и не ангажираше у рандеву. А он веднаш слушал од Игоровец Шулт дека да. тука сте, така? Да, и вика, дојде да ги чуеш, двајца многу добро свират. Крадел од вас. Гишни се, да. рифови. Гишни се придружи умеѓу време у групата и Зоки не викна у легендарниот кафич Рандеву. И од тамо тргна целата дружба. Игор у тоа време имаше амбиција, снимаше една касета сними, тоа не сум ова сум јас, мислам така му се викаше, сликање на шолја, гол, како седи. Тоа е омот на касетата. Седи, само седи. Седи мирен. На сликата кој се гледа. На слика е така, да. Ја на шолја никад не седам. Имало акција сигурно. Да, гарант. И ме ангажираше да му свирам на две песни. Гитара, и тоа беше нашата прва соработка. И после тоа некако направивме да си жив и здрав на моја музика и негов текст. И вика, јај ти, за 2 сата песна направивме, брат, па ја ти може вака, тераме, бе. И стварно, буквално така тргна. Најлесната работа на свет. Кава да е најлесната работа на свет. И така тргна. И он се завлече, го фати ова музикава, блузов, знаеш? И ете. Тера колата од Се тогаш. најдовте на иста бранова должина. Да, и не толку планирано, не знам како да кажам. Почна концерти, па едно време имавме и пауза малце, дечко е бил одсутен еден период на привремена работа Во Германија. во диаспората. Во диаспората. Ти не мируваше, постојано имаш соработка Не, со јас други. си работам цело време, а и ако фатам да ги редам, мислам дека полесно ќе ми биде да кажам со кого немам соработувано, значи низ години бе. Дали како пратечи гитарист, дали на снимки свирам по фестивали, дали на Дарио му пеам Funky sound е у фазон. Значи тоа време па беше многу популарно, без пари колеги си гостувавме, значи ти снимаш песна, не викаш нас, Джафер, ја, Джокси, не знам кој, доаѓаме и ти пееме пратечи вокали. Тоа пари срамата беше да се спомнат у тоа време, знаеш, владееше многу поинаков однос. Модата секогаш Не беше капитализам, социализам беше. Модата секогаш се враќа. Мори сега, само сега пееме без пари, односно работиме без пари за други. Порано за државата, сега за други. Али видиш, и толку не е сменет. За цело време сум активен. Бодан Арсовски, СГ оркестар, значи заедно со Пеце Атанасовски, легендарниот гејдаџија, тоа беше една екипа. Соработка, да. Свира смо на Костурницу, многу убав концерт. Не знам која година да кажам, само беше, стварно беше голем концерт убав. Ја мислам Пошто дека памтам концерт. Има и една песна на албумот што му се вика Средорек. Може да не го е само памтиш. шутка, имаме Средорек. Средорек. Па Бодан си е од тука по потекло, знаеш. Не знам, у цело време па Тоше Проевски почна со него. Па со Игор албумот се сними, концерти, цело време има некаква активност. Значи, Колку не сум песни со Игор имате вкупно, си броела или не? направено? Да. Искрено не сум броел, ама имаме онака да отсвириме 3-4 концерти од 2 сати и да не повториме песна. Без проблем. Значи цело време по нешто додаваме, знаеш. Пуна тврва. Сега сме у моментов, еве, уште не прашања ќе си кажам, што е најексклузивно, оваа година правиме 30 години Игор Џамбазов и Гуру Харе. И сакаме по тој повод да снимиме албум. Ќе има нови песни, ќе има нешто од старите ставено, ќе направиме едно пакетче такво ете за 30 годишница. Па се надевам дека ќе има и концерт некој. А кој ќе ви дава саатови? Поголем. Саати ќе ви давали за 30 години? Кој гледа у саат сега? Могу на мобилен пати. Е, па мобилни нека дадеш. Да, може по еден мобилен. Да га навiju мобилом да ме буди са балера. Знаеш колку пут сам кажа? Вика, што викаш? Да го навiju мобилом? Знаеш што е у Црна Гора на одмор што бил? И вика, молим од да ме разбудите утре са бајле у 7:30, пошто имам важен состанок. Како не? И звони телефон у 11:30. Ало, вие нарачавте, вика, будење у 7:30, да. Па устаја до 11:30 е. Тоа е со набивањето. Спомена како со Игор ги правите песните. Значи, што знам, еве се сеќавам на оваа жена ми не сака блуз. За таа имам чуено. Ја, текст, Гуру зема гитарата и веднаш песната готова. А и вистините Искра стварно му ја буташ у шпајс гитарата. Тоа можам да посведочам дека е стварно вистината приказна. Не икеше блуз. Не икеше, Не икеше. Воопшто. Тој пишува текст, ти свирише. Сега, може ли да се обидеме нешто Коки е исто, сега музичар, не можам да кажам дека е музичар, ама пее по нешто. Пое, боле од мене, пое, за нијансу боле. Пое си човек. Само да те прашам, Ока. Ајде. Знаеш ли што е дупла штета каде мушкарца? Не.
Kad spije na stomak. Зашо? Па затоа што ем ga тупи, ем му зјае. Сега ја имам напишано едну песму, не знам дали може да ќе го фатиш у ритам како ќе иде. Ова е баш наслов за блуз, дупла штета. Дупла штета блуз. Не, тако ми се вика и песма. Песма иде овако е. Психолошко стање спање за мене е мука тешка. Тега све ме нешто једе, скокотичка и ме чешка. Обрчам се лево, десно, широко ми, ами тесно. Па ми свет некако дън, на грб ке ми дојде сан. Так ме искоманди жена. На грб спање више нема. На грб спање више не. Ке си спиеш сал на ме. Спање на ме дупла штета, но некога не му смета. Кад спиеш на ме се знае. Ем ga тупиш, ем те зјае. Ова нека Ја биде мислам дека Еден може. ден ќе направиме блуз од ова, да знаеш. Ја мислам дека може. Да. И можда, пошто нели блузови су с малку подуверчи текстови, може ке направиме уште едно-две строфе, чисто да. А може ќе повториме неколку пати. Да, може. Рефрен. Може, да. А може и да се обидеме во вториот дел. Нешто, некоја комбинација, Нека комбинација. ама да го завршиме првиот со еден виц. Јас знам дека сакаш да кажуваш вици. Така да те слушам и да кажам. Опали еден. Пази, еден класика е ова, е многу длабок виц, свакаше виц што размислуваш долго после тоа. Такви У ни. Струмица го пратили на пазар, модри сливи да купи. И вика, добар ден, модри сливи имате ли? Ја ти вика модри сливи? Еми вика, од се црвени. Од се зелени. И најако е кога ќе пробаш на странец да му го кажеш. Објасни му ја. Имаше еден пријател од Америка и намерно му го кажав. И вика, man, I'm sorry, I don't understand. Ова е како тај дечко што ga викале жути на надимак. Отише купи автома зелено и мајка му викала, па што зелени, црни, жути. Пауза, Е, па се така враќаме. некако. Сефте. Сефте е појан с потекло од турски јазик. Знајајќи дека су турци владале на наши простори со векови, а се враќав у серије, исти појам се одомаќенија и се користи у наш дијалект до ден данас. Појам сефте буквално значи прв пазар. У дуќан, например. Веруе се дека прв муштерија што ќе улегне у дуќан носи среќу. Иако е тој ден понеделник, цела неделја ќе е среќна. Има и другачи примери. Ако у понеделник е прв муштерија што улегнува у дуќан човек што враќа робу од петак и си ги тражи паре назад, так тури му сол и на понеделник, и на целу неделју, па и на месец. Сефте ли ги носиш тие ципеле, значи први пат ли ги облачаш. Знаете ли дека нови ципеле на свадбу не се носив? Сефте, затоа што после свадбу дома боси се враќаш. Ова се обично однася на лепшу половина. Увек збор сефте значи први пат. Освен у израз сефте Рајко да се усере у гаќа. Тој не е први пат. Исак? Па да погледам еш малко. Хајде бе, прва трње, друга слама, треќа сама. Ај живели. Не. Тој тако да си правиш кај ќе донесеш и од тој твој ракiju. Од моју, кажа смо, само по едну. Ама па ја донесе и јуве. Малко ли е, види како реже. Бре, претргнае си се. Вода и сол. Па и тај јува, бре, не е твоја, ти не ставља овој годин. Абе, важно е тој што ќе го дадеш да го дадеш од срце, бе, а не да се стискаш како тебе, по едну. Него, куде застанамо с мојбет? Па не знам, ти што спомна последњу. Свински ноге зборе смо нешто. Не свински ноге, бе. Ноге, бре, за секс беше. Да, мислам. да, за секс. Слушај се колко ја ти кажу. Чудни времења дојдева. Овие млади, бре, још пред да се земев, имав секс. У наше време. У наше време, Бога ми, не беше такое, бре. Ту, бе, се стиснале девојчиња, па ти Боже. Ова е моја. Па знаеш и колко ме е млатарила на том новом. Па знаеш и кад попушти он. Те кад ga rodi prvo dete,
Znaš, tek posle той сме имали прв секс. Чудни времења беа, бе. И мојата прва жена, Бог да го прости, она роди после 3 месеца. Чек, како после 3 месеца, бре, не ми иде баш математика мене такој. Абе и мене не ми идеше математика баш такој. Ама ја го праша, ама она ми објасни, паметна жена. И вика, Стојко, има ли 3 месеца како ме ти мене зема за жена? Има, викам ја. Има ли 3 месеца како те ја тебе зема за мужа? Има, што е право? Има 3, па да, добро математика, да ти иде добро, а после? После вика, има ли 3 месеца како сум трудна? Па има. Па 3 по 3 су 9. Чек, бре, сак математика, па баш не ми иде добро мене. Ти сигурно ли си с рачуналите? Па како не се рачунаве? Па кад се рачунам, па кад виду дека 3 по 3 су 9 и она на 9 месец се породи. Па земо ти ја отиду у кафану, па земо да часту. Па 3 дена поред, 3 пут не сам дошија дома. 9. Бре. А ти прв твој личи ли малку на тебе? Како не личи, бе? Висок, убав, едни плави очи, плав, една густа коса. Цела на мене, бе. Личи. Па, само знаеш што, сак па ме чуди со овој новото, ако зему да право нешто, што ќе биде. Па сак што ќе биде? Ти земи нешто направи. Нешто вре да личи на тебе, тој како што викаш, тој прв нешто такој, да биде висок, убав, што викаш, плави очи, една густа коса, плав бре, баш такој исти плюкнат на тебе. Прави ти, па можда ќе личи како овој првиот. Ај живи, у тој име. Добре, ете мајко му, од како постои свет, некако сви сакав да знаем што мислив жене. А посебно мушки тој сакав да знаев. Некои од мушки мислив дека они не мислив ништо. Други па мислив дека они само мислив како да смислив нешто против мушки. Да, значи сви сакав да дознаев што се крие у тој женску главу. Да, ама никој да улегне тамо и да открие. И можда и болje такој. Можда е болje, зашто тој може да биде многу опасно, бре. Викав дека да улегнеш у женску главу е исто како да бркнеш у женску ташку. Ја кад бркна тамо, едино што успеа е конечно да го дознам тајно на нашу успешну врску. А тој такој што не дозна за ниедну њојну тајну врску. И добро, и тако е можда па најболje, да. Што помалку знаеш, тој помалку патиш. Ете и за тој баш сега нели донесева нов закон што се однася до брак. Да, сега на пороѓај освен мужа може у болницу да биде присутен и прав татко. Што е добро, нели? А ти се правиш некако будала и врткаш се лево-десно. Па што? Како да не си од туј, нели? Ама тој само ако треба да се правиш будала, ако веќе не си будал. Да. Ама и тој не е ништо страшно, бре, не е ни тешко. Тако само се правиш како ништо да не разбираш. Просто едноставно, бре, ете како мене, правиш се како 2 книги у живот да не си прочитае. А видеа сам, бре, луѓе што читав свашта. Свашта, оној дан, виде, еден читаше Сад за струју. Боже, мислу си, овога болje да га фати струја, него да га фати негова жена куде се пушта на другу, па она да го утепа. Ја за тој не читам многу, не, ама прочитаја сам бар едну книгу и она ми га драстично смени живот. Да, тоа е книга, онај позната, матична книга на венчани. А сак дупла штета.
Психолошко стање спање, за мене е мука тешка. Све ме тега нешто једе, скокотичка и ме чешка. Обрќам се лево десно, широко ми, ами тесно. Па ми светне како да на грб ми дојде сан. Добре. Значи иде, песма иде. Пора за овој да ти честитам. Ова може да му служи на Коки како комплимент и рече кога ќе си со подобар вокал го оставаш него да пее, ти само свириш. Така е. Што си поеш. Кој ќе го слуша после 3 месеца? Леле. Нели кажа дека имате преработку од стари песми, да кажем, ја виде дека од љубов не се бега на Зафир Хаджиманов. Имате преработено. Имате преработено Заветна, исто од Пепи Бафтировски. Нели ви е такнало едну градежну песму македонску да преработите? Знаеш која песма? Која? Градежна, бе, брат. Мост ми зидале 9 мајстора. Тетка Васка идија. Ама знаеш што и проблем ќе види? Усред градење ќе ви дојде инспекција, бе, брат, и ќе ви го бутне мост. Да, може и тоа се заштитна опрема ќе бара, со шлем да пееме. Со шлем да А пеете. чекај, нели ги ga бутаја некој мост со тој песмо? Или се руши тој, ноќе денот за ден ноќе се руши? Да, бе. По инспекција ги бутава. Па сигурно ги инспекција. Па што ќе имало бе, комицка, криве слушаш. Нема тој друг. Комицка. Тоа беше многу интересно. Моја теорија е, уште одамна разговарав, па дури блузери, некои што се такви чистунци ми се наљутија. Моја теорија беше дека у македонската музика има многу блуз. И дека блузот е чувство, знаеш, у музиката. Не мора само да се тие 3 акорди, разбираш, блуз. Така настана од љубов не се бега. А ја го слушај на Зафира? Многу е текстот Ти имаш таков. кажано дека он уствари и дел од песма го тера такој. Јас Некој де блуз такој? само текстот го земав од песната, пошто, пази, санок седам, санок пијам. По блузерски здравје. Вино леам, солзи кријам. И јас крос ја сменив музиката. Ја слушав. И таа е таа. Санок седам, санок пијам. Убаво Крш. Господ. Убаво Господ. Вино леам, Тебе грлото е бони, нема да пиеш. солзи кријам. Солзи кријам, срце стегам. А од љубов не се бега. А од љубов не се бега. И тако Нели ја личи у блуз? Спот замислен, пинуеш помалце и викаш жено, мори жено, да знаеш колку е убава вода од Сабајле, никад ракију не би пробала. Знаеш, жената кога го прашала, како ја пиете бе таа ракија? Со мезе, бе. Со мезе. Како другче Со мезе. Мада мезе може да биде различно. Да. По тебе, што е подобро за креирање, за пишување, текстови, музика, кога човек е среќен или можеби кога не е со сите, односно не му се сите на број. Бидејќи дели сите кажуваат дека најголемите уметнички дела настанале токму во некоја сиромаштија, беда. Кај мене е случајот таков. Многу ретко сум напишал песна кога сум бил пресреќен и уфоричен. Кога сум среќен и кога ќе ме пукнат пари од негде, брат, идем у Сити Мол прво кафе да пием и после си купам фармерки. И готово. Значи ништо од песна. Нешто не ме тера на песна. Е, па тогаш да не се чудиш. А кога сум даун, едноставно, знаеш, доаѓа тоа што го преживуваш. Во мојот случај е таков, ја им се восхитувам на тие што прават срекни песни, не знам, како ги тера на... Многу помалку имам весели песни напишани у животот, отколку тажни, да кажам, А блузерски. блузерска стани моме да заиграш да го направите, а? Па може и тоа. Може и Весела тоа. блузерска. Весела блузерска. А? Има и Весела весели блузерска блузови. песна. У мојот случај е таков. Поинтензивно чувство е затворење кога сакаш да ствараш тоа даунот, што го викаат, кога си долу. Така. Барем моето искуство така кажува. Знаеш што може да ти биде утеха?
Ако сега не си многу богат, тогаш ќе бидеш после смртта. Оти сите тие познати уметници станале богати, односно нивните семејства наследиле од нивното богатство, бидејќи сите уметнички дела, не, сите, најголем дел. Многу е убаво што го кажуваш и жена ми да го види на телевизија. Ја тоа викам, не се секирај, уживај, стрпи се само. Што викаш, тера си работу, сама се стрпи. Само стрпи се. Спомена соработка со многу познати личности, Гиш, Тоше. Ма Гиш, кажи како- само кој сакаш, спомни. Како ве Гиш за соработка, како тоа е да почеток со него, така? Дастро Блуз Бенд е фактички 90-та година. Моја гитара, така беше? Да, 92-та бевме на Макфест со моја гитара. И со Гиш теравме, но 10 години активно после тоа, значи секојдневно. Супер, ние растевме заедно фактички од младичи до возрастни, пораснавме тие 10 години заедно и ни беше супер. Бевме доста истомисленици по све што правевме и по начинот на кој живеевме рок-н-рол. А од каде соработката со Тоше? Тоше ме ангажира во тоа време неговите менаџери. Као имаме еден млад пејач, Харе, па дали би сакал да му направиш група пратеч на Тоше. Па ајде, викам, кој е тој дечко? Тоше. Добре, викам, не, ја не го знам. И на жена ми викам, ме бараат на некој Тоше. Оди го знаеле више, по женски бе. И дојде детето на прва проба, такво. Скромно, вамо, таму и одма го видов дека, викам, ова не е обично човече. Немаше утка кога ќе го Не, чуеш. не, таа љубов према музика што имаше, таа посветеност, сериозност, викам, овој ќе го биде. И до последен ден беше со толку почит, знаеш, знам, пред последниот концерт да го свириме на градски стадион, тоа не беше последен концерт. И пробувавме ден пред тоа и го штедевме него. Да. Пробувавме бендот да не го троши гласот. И ја испеа Несаница у некоја верзија, пробувавме интересна, сакавме да биде. И тогаш запеемо, викам, копи бе, викам, видиме наежи човече. Знаеш, ајбе, Харенци, не ми збори така. Абе, викам, добро беше? Абе, викам, овде влакна ми испреи на глава, да, беше добро. Многу беше, не знам, толку нормален, толку скромен. Ние за многу работи дури Прекрасен. отпосле дознавме за колку тој всушност беше голем и колку го почитуваа на цел Балкан. Таква перцепција имам. Кажи ми како беше на тие турнеи, навистина добар прием имаше насекаде и во Србија и во Хрватска, Ја во да Босна. ти кажам, да, првите концерти у Сава центар кои ги свиревме со Тоше Проевски. Значи тоа беа првите настапи. Ти кажам една анекдота. Дамир Имери тогаш го ангажирав познатиот наш клавирист, он беше у бендот. И стигаме у Белград, вечерта свирим у Сава центар. Прв концерт негов таков голем. Тоше беше у бели панталонки едни летни, таков за набина. Викам, Тоше бе брат, црни гаки носиш, ти се гледаат гаките, леле, харе, стварно, викам. Треба бели гаки. А на Дамир жена му спакуила неотворени 2 пара резерва и му даде Дамир, го стокнивме. Ето зашто служи в другари. Тој со другари. Ја ти дава еден пут носен и не ќе да ги добреш. Пребирлив. И Па не, добро, другари. бас сум Пребирлив. погрешија, извини. Нема се И дес. слушај, после концертот во Сава центар, тоа му е прв концерт негов у Сава центар, значи толку фрла од тие плишени играчки девојчињата, купишта беше. Од прво него појавување се сеќавам на Скопски или Солзи во твоите руски коси, нешто така, и музичка номера, меѓу првите што му беше. И тогаш девојченцата почна со тие мечиња. Нема, едноставно Тоше, знаеш како типче беше вака, кога ќе дојде од негде и кога ќе се сретнеш да се поздравиш и автоматски Да, работев почнуваш едно да се интервју со него. цериш. Те па знаеш. На прво, онака веднаш. Да. Едноставно таква енергија носеше. Накратко со други познати пејачи соработка, нели, кога гостувале во Македонија по емисии со Здравко Чолич, знам дека имаш... Тоа беше еве пред неколку години во емисијата 1 на 1, нели? Кај Жаре. Мојот бенд кај Жаре беше матичен бенд и таа година баш се погоди скоро сите од Ексиу луѓе, знаеш, што сум ги гледал и што сум растел на нивната музика, да се случи да свириме заедно. Дојде Чолич, дојде Горан Бреговиќ, дојде, не знам, Даниела Мартиновиќ, Лепа Брена дојде, човече, можеш да замислиш. И отсвиревме со сите. Сите ги придружувавме, со сите имавме прилика да засвириме и секојаш убаво со такви мај која направив со рахметли покојни Јаки Рахимовски, со работката. И некако таа година си размисли, свикам, бе, харе, сите плочи што ги слушаше кон младич, што ги скидаше Парни Ваљак, Дугме, ово, она, со сите имав среќа
Да ги отсвириш. Да отсвирам со нив, да се запознам, а со Аки дури и да направиме Ајде не збори више, јас се сакнеш ги све. И тоа е убаво кој ќе ти се оствари нешто такво. Не дека сум го посакувал, сум го планирал, ама едноставно убаво е, знаеш. Тоа е некако, за мене тоа е комплиментот. Што ја, така ете, си го почувствав како комплимент. Затоа велам скромен, скромен, ама свесен за своите квалитети и можности. Верувам биле задоволни од соработката, од... Човече, си стои тоа ден денес, сега не можеш да лажеш више да раскажеш приказни, све има на YouTube. Да, беше Бреговиќ дури после тоа демек. Кој сте, вика, вие бендот, добро свирате. А Жаре ми рече, те молам само пред емисија, немој да свирите нешто од периодот на Бело дугме, не сака. Се човекот си е посветен на соло кариерата и се остај дугме. И како седна Бреговиќ и ја на бендов пред тоа им кажав и почињаме. И му светна очите. Знаеш, али го прими со симпатија, тој вика, кој сте? Викам, па ние сме као бендот на Тоше Проесни. Одлично свирите, вика, и да ти кажам право, без вика фолирање и лице, увек имало, вика, у Скопје, у Македонија, увек имало добри музичари. Така, непосредно си поразговаравме едно 20 на минути. Интересен човек, нема шо. И нам ни беше интересно, се ближиме кон крајот за крај. Уште еден виц првиот ти беше топ, па после ќе завршиме со музика. Мора македонски да е? Како да мора? Може и кумановски. Многу ми е јако овој босанскиот човек. Ајде, кажи. Мујо му вика на Хасо. Хасо, бола, нај да си играмо политике. Овој потеле, Хасо. Ајде. Ја ќе бидам, вика, политичар, ти ćeš да будеш раја. Се не му било баш право, мајк. И мојот дан, пошто политичар ставил една кутија, се качил горе и говор да држи. Хасо го слушал. И едно време каменот и у глава. Бол! А што ме болан, Хасо удари? Нисам ја, мајке ми, некој израје. Овој ми е јако задње време. Нисам ја, мајке ми, некој израје. Многу ги сакам вицеви, зашто таму политичари само нафркнев. На другом место тешко. Да, на другом место не. И за Свети Валентин ми кажа, што било тој негде нешто... Па кај нас умало, пошто никој неаме женски, се договоривме огин да палим. Да рипа. Мора нешто да се преземе. Да кажи ни у Скопје како га вика оган, што га пали за прочко? Не знам. Коледарски огин. Куманово знаеш ли како се вика? Како? Калавешница. Нели? Од Калавешница. Калавешница, карлавешница, можно тако е. Не сум го чул У тој збор. Куманова ке рипа моли калавешница. Не сум го чул тој збор. Значи краде се месец дена пред тој. Гуме, дрва. Све што има за палење Све се спрема. Све се спреми. Набавља се, не се краде. И так, на вечерто на прочку се пали калавешница. Драго ми беше што беше наш гостин. Јас се остварив една желба. Дечки, исто и мене. Ми беше онака кеф. И стварно, исто се рекам и пред телевизор, кога ве гледам исто и тука, така нема разлика, многу што е супер, значи спонтано и природно. Ај сега спонтано и природно за крај, по твој избор нешто и така да се разделиме. Ајде, и Игор ми беше гостин и него го спомнавме, нели? Ќе отсвирам една предозиран од блуз, се вика. Може? Како не може? Ја уживам само ќе. Харе, драги мои, за крај. Come on, tell me the news. You really wanna something, but you're afraid to lose. Are you feeling dizzy? A little bit confused. Welcome to the land of the blues. Land of the blues. Не им верувам на луѓето што ни на една бана почнуваат со зборот јас. Не веруваме на луѓето што на химната бе не знаат да пуштат ниту глас. Не верувам во човек што не верува во ништо, ама верувам и претерувам со блуз. Имам overdose од блуз. Не им верувам на луѓето што ни на мртво плачат, ни на живо се радуваат. Наутро себе си се мразат, после пладне си од свет, подобро да дуваат. Нека дува. Не верувам во човек што не верува во ништо, ама верувам во малку аплауз и многу блуз.
имам overdose od blues. Ba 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 ba. Кое? Кое? Јас сам отворен. А ти си, а? Ја? 3 дена касниш još и пиян ми доваѓаш. И празник ми се узна и све ради тебе. Празник, па зато ја носат цвеќе за нају жену свет. Цвеќе? Да. Цвеќе? Куде е цвеќе? А куде е најлошите на свет? Партнери на Нема љутиш и најдобрите од Куманово. Генерален спонзор минерална вода Визијана. Спонзори Алфи Техноцентар, сокови Кватро и Сано, млечни производи Бучен Козјак. Помагатели детергенти Арис, Тетра Мебел. Запознајте го Алфи, хумано ангажиран, со цените реален, во понудата интересен, благороден за секое домаќинство, за комотен избор на сите производи, GPS име љубезноста и нека ве води, значи и изглед и карактер. Мило ни е што се запознавме. Алфи Техноцентар во Куманово и Скопје. Мат. На здравје. И за здравје. Зашто за здравје? Затоа што е најбогата со магнезиум, за правилна хидратација и физичка активност, за намалување на стрес и мирен сон. Значи, на здравје, за здравје и ај са здравје. Природна минерална вода Визијана МГ 290. Газда! Колко е газа толку ти домаќин. Кажи, мајсторе, кажи! Дојди малку. Слушај ока, ќе купиш едно 10 штекера. Од куде? Било од куде, не е важно. И ќе земеш едно 50 метра кабел. Било од куде? Како бе од било куде? Не од било куде, па се струи ли да те утепа? Од кабел кој ќе земеш. Од... Ај, мајсторе. Мајсторе, од кабелко. Од кабелко, ама дебелко. Леј. Фабрика за инсталациони кабли со врвен квалитет. Кабелко Мак, Куманово. Мајсторе, свети унутре, Мажот ја прашува жената, вели, душо, шо ке правиш денес за ручек? Па не знам, вели, срце, ти што сакаш, еве. А мажот да испадне джентламен, вели, не, душо, ти што ќе сакаш, тоа прави го. Па што знам, вели жената, јас сакам да легам уште малку и да си одморам. Тогаш на мажот му дошла жената прекуглава, па земал и ограбил банка со намера да го фатат и да одлежи малку во затвор, а така лежејќи и да одмори малку од жената. И замислете бе, судијата му доделил домашен притвор. Време е, можеби и вие малку да одморите од нас. Се надевам не во домашен притвор, туку во домашна убава атмосфера. Ние се враќаме за точно една недела од сега, заедно со минералната вода Визијана за убава и свежа мисла, како и илјадници производи од Алфи Техноцентар, сокови Кватро и Сано, млечни производи од Бучен Козјак и детергенти од Арис. До тогаш бидете одморни во гарнитурите на Тетра Мебел. Чао! Она ми вика убаво. Чекај одма да ти обра... Гарнитурите од метра... Од метра? Едино што успеа да дознам,
Конечно дека ништо не зна. Isti pojam se odomančenija, odomantenčinčioninčin. Затоа добро вечер во наше име и во наше презиме.